Денот како ја напушти владата, поранешниот премиер Димитар Ковачевски вели дека се чувствува мотивиран за победа. Само кажете ни како се чувствувате денеска? Јас се чувствувам денес многу мотивирано и многу среќен што вака можам заедно со нашите граѓани, членови на партија и симпатизери да почнеме уште денес една кампања за голема победа за Европска Македонија. Лидерот на социјалдемократите на средба со членовите и симпатизерите на СДСМ вети Европска Македонија, уверувајќи дека ќе победат на 8 мај кога се очекува да се одржат парламентарни избори во Македонија. Подготвени сме за нова победа. Точно 99 дена од победа на изборите на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и проевропската коалиција. Победа! Победа! Ајде ве чујам сега! Победа! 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 Но исто мислат и во ВМРО-ДПМН. Од партијата на Христијан Мицковски велат дека СДСМ сигурно ќе губи и дека по изборите треба да им се стави клуч на партијата. Ковачевски свесно се понижи и себе си и партијата, но пред се државата. СДС ја уништува Македонија. Немаме веќе држава. Ковачевски е човекот кој ќе треба да го стави клучот на вратата во СДС вечерта на 8 мај. Политичките партии започнаа предизборната кампања, но се уште нема ништо конкретно за тоа со кого ќе соработуваат. Ковачевски вели дека граѓаните на изборите ќе може да изберат дали ќе гласаат за коалиција која сочинува Европски фронт или од друга страна, како што вели, за коалиција која е против членство во Европската унија.